Јавноста може да не види што стои во извештајот за разрешувањето на специјалната јавна обвинителка Катица Јанева. Од кабинетот на собранискиот спикер велат дека можно извештајот на собраниските комисии да се разгледува зад затворени врати поради сензитивноста на судските истраги кои се уште се во тек, а се повикуваат и на членот 18 од Законот за СЈО кој гласи. Извештајот ќе биде достапен на јавноста преку комисиите во Собранието на Македонија освен доколку некој од комисиите не го одложи или спречи објавувањето на дел и на целиот извештај, доколку најде за потребно да се заштитат правата на секое лице наведено во извештајот или да спречи недозволено влијание во кое било кривично гонење. Од кабинетот на Джафери велат дека во понеделник извештајот ке го испратат до Комисијата за избори и именувања. Председателот на Комисијата Илија Димовски веќе изјави дека веднаш штом го доби извештајот ке свика седница на Комисија. Постапката за разрешување на специјалната обвинителка Катица Јанева започна од како Советот на јавни обвинители едногласно одлучи дека има законски основи Јанева да биде разрешена од функцијата. Според процедурата извештајот треба да го разгледа Комисијата за избори и именувања, потоа во согласност со четирите најголеми партии со двотретинско мнозинство да се утврди предлогот за разрешување. Јанева, во 21. август е во притворот во Шутка. Обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција ја сомничи за злоупотреба на службената должност и областувања. Паралелно со разрешувањето на Јанева во понеделник се очекува во собранието да продолжи расправата за законот за јавно обвинителство со кој треба да се реши судбината на СЈО. Под председателот на СДСМ Дамјан Манчевски денеска ги повика ВМРО-ДПМНЕ да гласаат за законот. Ги певекуваме да дадат придонес за да се донесе законот за јавно обвинителство. Да докажат со дела, а не само со зборови. И да дадат придонес за да одговараат сите кои ги прекршиле законите. Без разлика за кого се работи. Од ВМРО ДПМН е пак со реакција. Са да се заглавени и се подолу тонат со обидите да ги амнестираат криминалот и високата корупција. Тоа е единственото на кое се посветени и за тоа ја жртвуваат и днината на државата. Ниту правда, ниту интеграција ќе има со селективноста на правдата која што ја водат преку пупка Суството и прислушуваното јавно обвинителство на Зоран Заев. Десет амандмани на законот за јавно обвинителство веќе се прифатени и од владата и од пратениците од сите партии. Остануваат уште 10 на ВМРО ДПМН, 1 на ДУИ и 20 на Алијансата на Албанците и на БЕСА.